Епа, драга бандо, поздрав, респект до сите господа кои што се чекачи на планетава. Добре дојдовте во уште една епизода од Дури ја чекам. Сега, одма, за да не дајат замерки дамите, морам да ги испоштувам, пошто обично господата чекат, ретко е, значи, дама да се пожалит или да изјавит ето дека чекат, знаеш. Ако се случи тоа ќе биде скандал на деценијата, така да ете, малце да ги испоштуваме господата, малце поќе ете да речиме така да започнеме. Се одма дислайкои ќе фрчат од лепотициве. Шо? Уствари никоја не го гледат шоу, пошо се спремват за некаде. Еве и јас, својата напатена душа, решив да ја инволвирам во едно вакво издание, така да речиме, од денес натаму имаме две камери, камера 1, камера 2, камера 1, камера 2, готово, шашмо, вау, технологи, baby, all right! И викам на господјава, уживај, немој да брзаш, ке те почекам. Ми е гајле се, имам шо да правам. Ти текви одма подруга, гледај кој ентузијазам. Дури си дојдов во природа, рад, никој да не те вознемируват, никој да не те замарат, сваќаш, да си изуживаш она буквално не... И пак ќе дојдам пред да се спреми пред зграда. Ти текви, ништо не е загубено. Тоа е моментот. Тоа е нешто што ми е многу јако во ова шоу. Гледај, колку е прејако. Сам в кола си правиш муабети. Или како што јас тоа би сакал да го наречам, ова не е само автомобил, ова е мобилното студио на мојот нов подкаст. Дури ја чекам. Епизода 2. Еве, петок, денеска сме 6 ноември. Времето е прекрасно. Времето денеска, значи, победивме. Мислам дека во јули немаше вакви денови какви што имат во ноември. Со мојот ценет брат Филип Мирчевски кумашин, така се зафркаваме. Стално му викам да си дојде, водата најубава е, најчиста е. Тие дека од Битола, знаеш, битолчани, shout out, поздрав до сите битолчани, ај сега да не се љутат, и прилепчани од Кичево сите пишат, поздрав до сите, ево, Македонија. И му викам, да си дојте, ноември, брат, водата најчиста е. И стварно, еве ти, оди кај сакаш на која плажа сакаш, појди во Охрид, мраз е водава веќе. Само тие што се најхардкор, fuck yeah! Само тие што се најхардкор се капат уште. Значи, водата најчиста е за храбрите, повелете, сите плажи ви се отворени, ви стојат на располагање, лежалки имате кај сакате, остајани од лани, жива душа немат на плажа, така да за најхрабрите дојди во Охрид. Леле, ова како реклама од 80-тите, она, знаеш, кој имаше некако драж по радијава, кој ќе имаше она, знаеш, ко носталгично нешто и само некоја музиче одиче. И гледаш галеп некој ранет вака летат. И кадри од плаживе, па таму фраер некој со джигерица вака, нешто беше модерно фризурче тогаш. Со джигерица застанат нешто, она, знаеш, и во позадина само Ед Кадаров се врти Охридско езеро и ти викат, дојди во Охрид, како да не дојш. Дали нека Дубај да ми речат оди во тој момент, јас ќе речам не. Јас сепак ќе одам во Охрид. Мала реклама за нашиот град на УНЕСКО, се надевам за долго. Вау. Иначе, бандо, значи максимален респект за сите што го испоштовавте на било кој начин ова мое ново шоу, подкастчево, дури ја чекам. Значи, фала ви на сите што кликнавте subscribe, што кликнавте на звончето, што пишевте коментари, преубај коментари. Господе, какви коментари. Ствар, жими се најмило. Не очеквав дека ќе ви се бендисат до толку
подкастов. И видов дека ви се бендисит и зато одиме понатаму. Нема сега запирање. Значи 2 пати неделно. Вторник и петок. Епа! Ке си пичиме. Слободно пишете во коментари се што ви лежит на душичето. Ке ги користиме коментарите и си правиме муабет. Најјакиот коментар за неделава, од првата епизода. Најјакиот коментар што го напишеа. Значи, фантастично, брате, фантастично. Некој дотичен господин. Сега не се сеќавам на името, ама ќе го напишеме пак во коментар. Значи, са ова го изјави. Значи, претходната епизода траеше 50 минути и ми напиша коментар, рече, брат, пола од епизодава дури ја чекам, ја изгледав, дури ја чекав. Дали се разбираме? Македонијо, тоа е тој моментот. Значи, тоа е тоа. Ние мора да се држиме, брат. Мора да се држиме, друго е, ајме стапот. Секако ќе чекаш. Вака барем ќе се зезаме некако. За друго, за што да го искористам времево? Еве, тие што поштовате фудбал, не можеш да изгледаш утакмица, дури ја чекаш. Зашто? Ќе те прекинит на сред утакмица. Тоаш ко забелја, ќе се погодит, ќе се спремит за 5 минути. Таман ќе стани она, знаеш, фаца над преваров, ќе речи, ајде, готова сум. Браво. Што да ти речам? Значи, не можеш тоа да го направиш. Да одиш на шопинг, исто така не е то. Зашто не знаеш колку ќе ја чекаш, то не се знае. То само, например, и видови да си мислам дека нема да дознаеш колку треба да чекаш. Флексибилно е. Зависи од денот, зависи од периодот во месецот, зашто како што на сите нас ни е многу добро познато, има еден период во месецот кој што е критичен, кој што поарно, бате, не знам, оди Сканија изнајми и та недела вози некаде дур помини тој клет период кај што сите хормони, така да се изразам, си поигруваат со жената. Господе Боже. Пепелјарата буквално ако е на погрешно место за тие што пушат, за тие што не пушат, уж полошо е. Ке ти речи, зашо ни е пепелјарава, бре? What? Шо барат, овде е пепелјара. Пепелјара. Рад капна е. Шо? Рад капна е. Не знам што е тоа, ама шо барат овде? Значи, све сметат тогаш. Затоа полбо, бегај настрана и уживај. Изгледај си едно епизодиче од дури ја чекам и уживај си. Иначе, направив напор да ви се пофалям одма. Како што реков, гледам дека ве бенди свит муабетов. Шом ве бенди свит, гази ме јако. Значи, направив напор, ќе го имат достапно на YouTube во видео издание, како што веќе може да проследите вие што гледате на YouTube. Ќе го имат достапно во аудио издание, на SoundCloud, како и на сите останати возможни и невозможни платформи од типот на Spotify, iTunes, сите што може Google Play, сите што може да си ги замислите и плюс уште 50 други што во моментов не ми ни текват, не знам ни дека постојат. Значи, скроз буквално ќе го имат секаде, така да сите ќе бидете испоштовани. And that's a bloody promise. Alright. Here we лелеко на радио со оние гласојне. And now tune in for the next song. Синкир сега the next song ќе биде како не знам, ко на Марс да стапнале. Now the next song will thrill you. Господе Боже, зошто? Зашто бе стално се прашувам за на радио ги одберват со некои такви гласови, ти си чинит овој мажиште, некое со ташаци колку екваторот, она буквално еден ташак, еден алтан. А? Дали не е преако? Зошто ги одбират, се прашувам секојаш со таков, некој, то не е ни радиофоничен глас, тоа е кона стероиди,
5 месеци да бил братов, се боцкал со све, разбираш, за да може да ја сними муабетов, джинглов, за да речи and now, this will thrill you, this is an amazing... Не можам во грло ме гревит, својке. Заш, например, немат на радио некој со поинаков глас, од типот да речи некој сега временска прогноза. Не колку е правилно. Па дента и да не сакаш да го слушниш, ова ќе ти дојде да слушниш. А сега временска прогноза. Временска прогноза. Времето ќе биде променливо облачно со услови за ла. Тоа е време, тоа е то. И како се викат, иначе во description, во линковите подолу слободно може имате еден лик да го посетите, значи заедно со колеги од цела Балкан, од цела бивши југословенски пространства, дакле ќе имаме стриминг на еден специјален настап во концертна дворана Лисински во Загреб, кај што вие можете слободно да си кликните за една символична сума, да не поддржите како артисти во ова време, не време, и да, ето, уживате во сат и пол квалитетен стендап настан со 1800 души публика. Тоа беше ко живеевме нормално, не вака како глувци по коли, по не знам са овие Ninja Mode, хандадараза, хајдо, чеката за джондала. Тоа значи 2 леба млеко и едни цигари. Не пушам, ама отче се нервирам и пропушев. Тоа е животиште. Значи, на кој што му е мило и кој што е заинтересиран, може слободно да кликнит на линкот и да уживате во сат и кусур квалитетен стендап, како што реков, со едни од најдобрите стендап комичари на Балканот. Да, со такви се дружиме. Тоа е, како да ви кажам. Исто така, посетете ја страницата nikolatodоровски.com. Има еден прекрасен стендап од најмилото место во Македонија, најубајот клуб за джез и за стендап, кој што за жал, ова стварно не се зафркавам, со болка во срцето го кажувам, кој што за жал заради сиве овие рестрикции и глупости во моментов не работи. Ама ќе се вратиме јако, бандо. Ќе се вратиме јако, нека поминат кризиве, има така јако да сгазиме, па тоа ќе биде волшебство. Жими се најмило. Да. Иначе, што се дешава, во последно време, многу се нервирам со на телефон кој ќе пишам на месенџер или SMS порака, она опција на не знам никако се исклучува. Бе, ако знаете некој, дај кажете жити се. Она опција на со auto fucking spell, ти пишеш зборче и то телефонов сам си одлучви ти што сакаш да напишеш. Зашто ти, например, може не знаеш, пример пишеш, ти сакаш да речиш здраво, мамо, то викат здр, пишеш здраво и м уклучвиш и одма здраво, мојата. Мојата, what? Или да напишеш точно, пример, здраво, мамо, од кога кликнеш тој си го менви само. И ако не прочиташ што ти уствари си напишал, ако направиш таков пропуст, па поракава идат, не знам што ќе се деси, ќе испадни место здраво, мамо, да му напишеш на мајка ти земја пентана и оди на блинкер. Што како да го свати дженава тобе, 100% ќе ти се јавит после некоја секунда, ќе ти речи, ау, чедово, изгледа се дрогират со нешто ефтино. Пак лепак дувате, бре, мама, шо ти е? Каков блинкер, море? Господе Боже. Ги скина конците, татко ти уштало. Не, нема везе, ова е чисто аутоспел. Не знам ни дали може да се исклучи, како се исклучи, појма немам. Тоа е една работа, што вака искрено,
пошто ја имам можност да си го отворам душичево пред сите вас, можам слободно да ја кажем, друга работа е до кога бе брат со овие негативни вести секој fucking ден. Шо е ова море? Господе Боже, колку души се заболеле, колку души се умреле, кој како скокнал в тавче. Абе, добро, треби да имат. Јас не викам не, треби да се информираат јавноста, мам. Формат да му дајме малце на работиве. Например, јас себе предлагам, апел, заши психава треби да преживеете. Некако, разбираш? Диазепам ни за лек не можеш да најдеш во аптекиве појке. Испадна побрзо диазепам луѓе во пијат од колку орбит мастика да джвакнат. Што е и нормално. Јас зато предлагам, треби да имат формат од прилика 70-30. 30% кажиш имаш да кажеш црна хроника, не толку црна хроника, сива хроника, економски вести, уствари и тоа е црна хроника. Се извинувам што ви ги дупнав ушите. Не, ми дојде така. Значи вистина било. Ова значи дека било вистина. Економски вести кај нас, тоа е исто црна хроника, бе бате. Значи, 30% јајштрици, кажвиш, вака било, така било. Земјотрес во Јапонија, погинале не знам колку, бруто националниот производ годинава ќумрит, не знам шо друго, коронава фрчит, немат појке кревети, немат, не разбирате сега како ни е најлето во Охрид, ѓубриња едни, ѓубросани. Гледате сега заш коштат 700.000 денари креветот во Охрид, заш мој да немат. Не дај Боже сега, во моментов така се деси, никој тоа не го посакува. Ама ето, се случува. Значи 30%, ете ти шанса, дајте се од себе. Се што ми ти лежит на душичето, негативно, кажи го. Но, после 70% бате, до крај на вестите. Временската прогноза и да не чинит, имаш должност да речиш преубо ке бидит, да, може да ги изненадит снегот Македонија пат во февруари, но ќе биде волчебно, ќе биде толку романтично, солта, сама капе прости ми, таа го направи патот уште подобар, Македонија пат ги зедоа своите алати и механизација и заиграа балет, има да го направиш то колку и да е негативистичко, ќе мораш 70% до крај на вестите да си позитивен, цртичка коса, позитивна. Има да ми го кажеш со насмевка, ќе речиш да, Јоне може би паднал во отворена шахта на која што капакот го украл некој залутан и незнаен херој, но Јоне сега боледува во прекрасни домашни услови. Позитивно има да гледате на работите. 70% од вестите има се то. Ке речиш, може би камења ке паѓат, не знам, неочекуван град го уништи земјоделството, но тоа не значи дека природниот прираст на населението нема се зголеми за пет. Не знам, нешто позитивно на крајот. Значи 200 може да почне најнегативистички, на крај имаш должност да ја завршиш и да бидит препонај преуба. Такви вести би гледал и би слушал. А не сега овдека да ти е страв да пуштиш, пак, не знам, сите стаени во различен термин. Ако влезеш во дом на старо изнемоштено лице, па мислам, побо на хероин да се отколку на вести жити се најмило. Што е ова, човеку? Господе Боже, страшно е. Страшно, Бога ми, страшно. Не можам да разберам. И почнавме, гледам овде имам неколку теми запишано што ме нервираат од цела недела. Исто почнавме со маските вака, маските така.
ова било, она било. Не знам, носење, не носење, на јавен простор, ако џогираш, но... Ево ми се случи, џогирав пред некој ден. Џогирав и нормално маска не носам. Шо ке се деси пример ти ако си планирал 5 километри да трчаш, ама шиниш нога по пати, не можеш да трчаш, например. А маска не зеде, заш одеш да џогираш. И сега шо, ем ногава ти е сјебана, ем 20 ќе си платиш. Ти текви. И баш кад ти од кој ќе го платиш 20 водро да се прибериш до дома, може да уште 5 патроли џандари да те сретнат. И ќе ме речиш, не, извини, јас си платив кај овај. Кај колегава, јави се да видиш, запишан сум в катастар. Значи, треба да ти дајат уплатница, нешто, дека еднаш си го јадел стап, не знам. Звучи ко едвај да чекам да ме казни некој, не е баш така, не сум изгорен за да се деси тоа. Ама, например, еве си викам, или дефинирај што значи да спортуваш. Претходниот пат реков, шах ќе си носам со мене, бе. Спорт е. Може би гимнастика на умот, ама спорт е. Иначе шо треид? Хокеарска палка да носам, ролери треид да носам на мене за да би... Шо? Да чуваш деца е спорт, море луѓе. И то најтежок. Кој шо чувал знај. Ти цел ден од кој ќе се разбуди од ноќој, цело време сакам ова, не сакам оно. Одговара, ем спорт, ем квиз е паралелно. Квиз, например, малава вчера идат 4 годишно ѓубренце, идат и ми викат, тато, кога се чудиш, чудно е. Одговор, некој? Ајде, интелектуалци, повелете, одговори точно на прашањето. Тато, дали кога се чудиш, е чудно? Седам вака и викам, чудно е. Слеш? What? Майндфак тотален. Тато, дали е чудно да се чудиш? Чудно е. Знаеш, готово. Прегоре осигурачот кај тато. Мозоков викат, брат, да. Немојме да се справиме со ова. Така да гледај кој спорт е, човече. Ем гимнастика на умот, ем по ќошо и трчам цело време со перница дома, ко тај чи да вежбам, се сеќам. Немој злато таму, немој мило то, немој ми миличко на ова, немој. И после ке речат, не е убаво да му се дава на децата мобилен или таблет или компјутер, не е убаво. Преубаво е. Преубаво. Топ е. Пола сат вака можеш да здивниш, да се разгибаш и стероиди да земеш за следното полувреме да го издржиш. Иначе, на времето, море, јас ко бев мал се сеќавам, телевизор, цел ден да не остаја, да скапиме пред телевизија и преубаво беше. Немаше тогаш, не, детето денеска мора нутриционистички да биде нахрането. Тоа треба да јаде. Значи, не брокула, органска брокула, не авокадо. Авокадо, крај на 90-тито беше модерно. Сега авокадото мора да е со исчистени кармички процеси, значи не само да е органско, туку заштитено од секаква негативна енергија. Бидете со мене. Авокадото за детето мора да е собрано од група девици кои што пред тоа 2 пати се капеле во изворска вода на температура од 8 степени за да се чисти, растени во природно, во све, никој накриво да ги нема топулено девициве и тие пред да го наберат авокадово за да не пренесат некаква негативна енергија, меѓу себе си велеа позитивна енергија. Позитивна енергија.
и тогаш таја го скина авокадото и така и децата мора да се со тоа нахранети, па потоа мора детето денеска да помине по апликација 1564 чекори. Браво! 254 лево, 254 десно и да имат евентуална шанса за 50 чекори наназад, но тоа да се сведе на минимум, зашто се нели, мора да се размислува со прогрес, да биде убаво, да биде се најдобро, да тантара, пантара. Право, лево, чекори. Дали нас бе чекори ни броја, скапавме надвор кричмиш играње. Господе, како звучам кој некој. Леле, се заебавме порано, така ние со оние што викаја, кој бе, на времето се знаеше што се правеше. Се знаеше, море, деца убај. На времето, кој? Што се правеше, бе? Се знаеше, да. Абе, дали нас чекори ни броја, абе, леле. 3 напред, 2 назад, на свадба ку ќе одевме. Толку беше од бројање чекори. Иако се сменеше порцијата да немат паштета или месни нарезак, па то беше доживљај човеку. А не денеска. Спомнав џогирање. Пред некој ден да се пофалам демек здрав живот, фатална грешка беше тоа. Немојте да го правите тоа никогаш во животот. На ручек бев. Кај баба Миса, баба, знаеш, мораш да испоштуваш, институција е. Ко сум збучил, па можда пола тепсија мусака. И после ојдов да џогирам. Знаеш, не можам да си објаснам зошто тој степен на насилство си го предизвикав. Дали зашто се напукав од епски размери, па знаеш, она почна ме пуцат грижа на совест и реков, не, морат, Николче, малце да се развижиш, зашто овие спойлерчинава многу некако ќе те оптеретат. Ојдов да се раздвижам. Леле, Господе Боже. Немојте, не знам. Абе, внатре во телово ми се чини желудников прво го преоптерет, виж, фул хаос собират внатре. Буквално со масажи вака од време на време за све да биде фино, лепо пополнето. Ти текви? Буквално она. Го настегав све мусаче, бате, вака. Да не можеш да дишиш од што си нахранет. И после тоа, пола сат почекав, хајмо на џогинг. И организмов што да речит, организмов ке речит, брат, дај одлучи се што правиме во животов. Мислам, кој е на смена? Желудников, сплинава, джигеров, кој? Кој ти е сега приоритет? Договори се, немој ме ја постигни. Леле, тоа е прејако. Тоа е исто ко кола пуштиш на удолница, волер на максимум и после врикверц збучи, а и колава шо ке речи, ке речи, брат, договори се, кај сакаш да се движиме. Така ја зато немојте, значи, тоа е друг екстрем. Никако со мусака на џогинг. Мусака и џогинг не одат заедно. Значи, кога ќе имаш таков тип на јадење на менито, седни вака прво, преиспитај се. Кој ти се цели во животов? Шо сакаш да ти се деси? Преиспитај се и речи си, ова ќе го правиме. Значи, едно одбираш. Не можеш двете. Не можеш двете. Едно. Или можеш да џогираш, или бучиш мусака, дури не е предоцна. Дури до толку ќе се најаш шо есента порано ќе дојде. Шими се. Гледам ги едуцират децава за здрава исхрана цело време нешто.
Кај е границата, се прашувам. Уж малце и Пепа прасето ќе се преправит, ќе направат Пепа прасе за вегани. Како ќе се вика тоа, жити се? Пепа прасето. Пепа поубаво име за прасене во животот. Немат поубаво име за прасе од Пепа. Кој го викат бе прасето дома му Пепа? А? Пепа. Оно некаде ка Брежани, кај што чуват прасиње, не знам, пример. Уж малце и Пепа, ле деца, не гледајте, жити се, ова е хардкор. Пепа се направи 150 кила, на кременадла, сенти А4 формате, олка вака, за Божич ќе скокни Пепа в плех. Леле, Пепа прасе. Гицо е прасе. Гицо. Гледај какво име е. Гицо. Значи, имево само ти покажуват. Име за прасе. Че расти, живеет в кочина. Или како се викат Гицо, например. Да го јајат стапот, да го фкацка, да му направят Гицо е. Разбираш? Пепа кој ќе го слушниш, жал те фаќа. Не ни сакам да размислувам на таја. Зато Пепа прасето замисли за вегани кој ќе го направи. Како ќе се вика главниот лик. Пеце Празо. Пеце Празо и некоја таму сигурно Марула или Брокула ќе имат некоја таму што ќе е Пепата. Брокула, како би можело да се викат, сигурно не може. Едно сум сигурен. Јована нема шанси да се викат. Јована не е име за Брокула. Нема шанси. Колку сакат нека е Јована, Брокула не може да е. Не, никад. Никогаш во 10.000 години то нема да се деси. Јована да биде Брокула. Ке и речат, ке дојди таму на приемен. Што сакаш да бидеш кој Косемка ке дојди. Замисли. Ке дојди Косемка и ке рече ти што сакаш да бидеш кој ке пораснеш? Јас сакам да бидам. Значи за мене Јована вака зборви. Јас сакам да бидам кој ќе пораснам. Сакам да бидам Брокула. Не можеш. Но, шанса нема. Не, ти немаш личност за да бидеш Брокула, Јована. Извини. Нити Марула. Не. Цреша, може, поминвиш за Цреша. Цреша, слива, може, знам дека асоцират на друго, не ми е то поентата. Едноставно, за Брокула друго требит. За Брокула да бидиш, требит стабилност. Не може на кој ќе му текнит да биде Брокула во животов. Е вака од прилика. И тоа ќе се викат, неам. За Брокула да биде, треба да се викат Стамена. Гледај. Дали не одзвонува во етерот? Стамена. Пеце Празо и Брокулата Стамена. Ете го. Пепа прасето за вегани. Ова е. Ако не го направиме, жими се, да најдам аниматор некој што се разбират од тие работи, го имаме бате. Пеце Празо и Брокулата Стамена. Бо. Тоа е то. То се тие моменти. Иначе, си размислувам, знаеш, например и преска реков, јас за фудбал ич не сум фан, респект за браќава што пратат и тоа е моја лична грешка во животов. Не бев свесен порано која грешка ја правам човеку со тоа што не поштовам фудбал. Не ми беше јасно дека секоја среда, не знам кога се играт во други денови, сабота, пример, појма немам кога имат,
Лига на шампиони до толку не се разбирам. Можеш да одиш в паб со другарите, да гледате утакмица и никој не сме да ти речи. Може да ти мрчат демека, многу пиете кога ќе излегвите, многу не знам шо, вака така. Кога ќе речит мажот дома, има тут такмица, има дојме фудбал да гледаме. Подруго е, разбираш? Ќе речит, не, све му зедовме на човеков, ова не сме име. Не сме име ова, не. Слободно злато доиш да си изгледаш утакмица и уште по-ово, колку појќе губат, колку појќе е тензично, толку појќе ти е оправдано, а збучиш пивце две. Гледај кој го измислиле луѓе. Мажишта со дупли ташаци се то. Браво, човече, браво, царој сте. Царој, ама касно ми текна. Не поштовам, неам однос, не знам. Неам однос кон то. Не имам пробано, жи ми се најмило да засакам екипа. Не. Еднаш за Бајерн Минхен навивав, зашто имав една женска од Германија на времето. То беше врв на фудбалскава ми, како се викат, љубов кон фудбалот. То беше то. Прос, море. Оди измами, речи, навивам за... Појма немам, Саса, Брегалница, Сатеска. Зашто стално по некои реки кај нас ги крштеат бе овие мудаве имиња на клубоеве? Не знам. За Бигор Слатино. Нема ни да знајат. Оди ке си излежиш кој човек. Немам, глупо ми е, појма немам. Глупо ми е. Цело време со топкава. Са има тензија, јас во моментов звучам глупо за некој што поштоват. Го знам то. Ама чисто да ви кажам кои се моменти, бе. Знаеш, моментов ми е, не ја разбирам таа тензија. Знаеш, цело време топка, леле, голов, ова, и најаке ми се кој речет, море, ова година, ви го продадовме овај нашиов, како се викаше овај, Меси. Брат, ти на кого шо му продаде? 125 милиони ви го продадовме, море. Сега ние знаеш колку сме јаки? Од 125 милиони. Кажи ми, успеа да си купиш барем сладолед? Нешто, не знам, ноктарче, пиво пред продавница, со гратис месни нарезак? Успеа од 120 милиони? Не. Значи, немаш право да речиш овај нашиов што ви го продадовме, што ви го купивме 120 милиони. Ти квит. Единствено, знаеш, ми се чинит масовно, уште толку појќе ке се заинтересират мажи да гледаат фудбал, наместо со топка во форма на цице да би. Замисли го ке е преако. Не онака обично, да бит во форма на цице. Сите ќе гледа. Вака ќе гледаме. Бој. Никој нека сакат да подават тогаш. Преако е. Ајде брат, подај. Нема цевате. Нема. Голманов една немаше да пропушти. Една немаше да футни теј. До толку ќе беше преако. Само замисли. Мислам дека то треба се направи на следно светско првенство, да се смени формава на топкава, место на УЕФА, МИОФА, не знам каква е таму, Адидас и најкој, не знам шо, сега почнаа со флуоресцентни топки, модерно е све, да стајат во форма на цица би. Како ќе не вратит в колосе, кеј. Такви работи, не знам, ќе не вратете птен в колосе. Би било прекрасно. То се тие некој. За разлика од ова тензија. Знаеш, ти излегов деца да ги прошетам? До в парк. Само што излеговме. Малиов нешто се филмат со овие, не знам. Војници нешто скокат по тревава. Првиот чекор што го направи. Факатао! И директива во еден куп со кучешки гумна. Ама не, значи куп на куповите беше тоа. Куп на куповите
на победниците. Мислам дека Сдружение на пци Лабрадор од Охрид имаа тука семинар држено и ко завршил семинар во, не знам, за тестирање расолница. Се имаја даено од себе. Значи, мислам дека тука 5 века турско се имаше вака зиповано на местово. На сред парк. И при тоа никој не превзел одговорност за сето тоа. Господе Боже. Дали се плашам живи се да ги однесам, побезбедно е да му даеш на телефон нешто шума да гледат, отколку в парк да ги однесиш. Децава. Побезбедно е. Боже Господе. Абе, не еднаш имам чистено патики од кучешки гомна. Еве, не знам, не сметате дека некако, например, тој што решил да го чуват животново, што превзел одговорност, животново си седи таму некаде, пример, в шума, тој првиот што решил на планетава куче да чуват, нели рекол, уживај, јас ке те чувам, ке се грижам за тебе, тоа подразбира и за гомцава твој. Еве го човекот. Јас ке се грижам. Значи, исто како што за домашно животно од калибар на крава, ти превземаш одговорност, треба шталава да му ја исчистиш. Треба. Не ја носиш в парк да се и да дај се од себе, макар што се има десено. Еднаш, ради склопно околности, бев присатен на селски фудбалски надпревар. Не знам кој играе, не е битно. Сатеска со некој таму. Појма немам. Пред да почне утакмицава, крави пасат во една идилична атмосфера на теренов. Си пасат, толку е се рустикално, романтично, слушаш звончина, делeng deng deng deng, бледе deng deng deng, гледе deng deng deng. Слушаш звонци таму. И пред да почне утакмицава ги прибраја говедава од 16 терецов. Една пак на пенал имаше застанато, рече не седавам. Ова беше лично во напад, сакам да пуцам. И се испуца тука. И помина овај што е главниот на теренов, со една колица, со лопатата, штрак, ги собра сите таму и преува. Беше, и сакам да кажам, се одржа над преварот. Зошто истото не можеме во пракса да го примениме? Нема парк, човече, во Охрид, кај што безбедно, безгрижно, како не баре самовила која што во занес чекори и кон слободата можеш да се прошеташ, без при тоа да ти е страшно дали нема згазиш во некој гумно. Што да речам? Каков животов, такви и гомната. Респект, бандо. Кликнете subscribe. Сумете ги линковите во description. Удрете и на звончето за да не пропуштате ни една епизода. Ова, не стемна веќе. Ова уште не е готово. Се гледаме. Респект.